Мерија Киевска, бодибилдерката, утро е гостин во Македонија на утро. Добро утро. Добро утро. И се разбира тренерот и председател на федерацијата, да не забравиме, Бобан Ѓуровски, кој што повторно е со нас. Добро утро и за вас. Добро ви најдов. Значи, добро ни дојдовте. Темата е прекрасна. Темата се достигнувањата последни кои што ги имаше периодов и ќе го најавиме третото учество на Светското првенство. Па прво, ете, што е пехарчево така, малечко, во нашето студио на нашата масичка? Малечко, ама вредно, со посебна тежина. Не, баш малечко, тоа малечко беше во иронија кажано, да. Тежината е голема, се разбира. Зад него стои многу работа. По втора година како одиме на Арнолд Класик, втора година поред одбранивме титула, се вративме дома со злато. Па ова не е сепак пак почеток за мојата кариера во иднина. За две недели, тоест можам да кажам и три недели, бидејќи јас на крајот од неделата настапувам на светската сцена. По трети пат повторно одиме на светско. Па здраве се, Господ, напред. Ке се докажеме и таму со нови успеси. Ке подсетиме предходните два пати што се случи? Предходните два пати, 2021 освоивме 4 злата, од кои од се можно што може да се освои, се освоивме. Освоивме исто и две апсолутни титули од двете категории, како јуниор и како сениор. Огромна беше конкуренцијата таму. Имавме од 207 држави такмичари, што јас сета од Балканот, ја представив државата како што треба да се представи. Минатата година бевме Кореја, таму се одржуваше светското првенство. Исто таму успеавме да одбраниме титула, се вративме дома со злато. Исто од минатата година бевме на Арнолд Класик. Тогаш бевме за прв пат на Арнолд Класик мојот настап. Исто взимавме злато, се вративме дома со злато. Сега голем е проблемот што го наметнуваш. Ако се вратиш без злато, ќе мислиме дека е тоа неуспех. Па да, јас самата ќе се мислам, но сепак од година на година се има повеќе и повеќе спремни девојки, што едноставно јас самата треба да се победам, да се надминам, да не се споредувам со нив, туку само од себе да си давам нешто повеќе, за разлика каква сум била, па сега каква сум. Исто и понатака се, јас треба да се променувам. Се надминува и тренерот и председателот, како мирно не чека подготвено да го прашаме, го подзаборавивме малку, на дамите им дававме предност, Буван, или нема да се лутиме. Можеме ли да представиме на јавноста каков е овој спортски успех? Дали јавноста во Македонија е свесна што значи овој пехар и што значи сето она што стои за пехарот, како работа, како време, како период помени? Самиот настан, Арнолд Класик Европа, каже све. Ментор и организатор на тој настан е Светската бодибилдинг и фитнес федерација во посредство со Арнолд Шварценегер. Ова не титула... знае кој е Арнолд Шварценегер, поема нека го смени каналот. Оваа титула во Македонија до сега е имао освоено еден машки надпревар, што е Зоран Колевски. Меѓутоа, за прв пат во историјата, Мерија Киевска таа титула освоја од две години поред. Што само по себе значи многу. Она што значи е дека Мерија е светска класа на надпреварувач во незината категорија. И слободно можам да кажам дека било каде да се појави, таа е фаворит за освојување на медал. Која боја ќе биде медалот зависи од конкуренција и од формата која што ќе ја донесе на сцена. Скромно кажа дека минатата година освоила Арнолд Класик, освоила светско, меѓутоа таа минатата година освои околу 20 златни медали. И на крајот на годината заврши на прво место на ранглистата, на светската ранглиста на Светската федерација. Значи, покрај тие медали се балканска, европска, Арнолд Класик и светска титула. Сето тоа што може да се освои, од големи надпреварувања, се беше освоено. Оваа година паузиравме во првиот дел, меѓутоа во вториот дел напаѓаме повторно. Повторно се враќаме со злато од Арнолд Класик, за три недели идеме на светско првенство, каде што, пак ја кажам, зависи бојата на медалот. Имаме светска класа на преварувач и се разбира, ние идеме на злато. Мотивот секогаш нека биде врвот, затоа што само така може да се извади недоброто од себе, барем тоа е мотото во спортот секогаш. Е, сега еднаш ќе се случи. Не. Ненамерно да се освои злато, меѓутоа да се освои втор пат поред, да се атакува на трето. Предизвикот е голем, влогот е голем,
заложбата мора да биде огромна. Која е жртвата што, што се дава за, за тоа и, и колково е значењето на повторувањето на успехот? Низиниот социјален живот е виртуелен. Тоа ја можам слободно да ви го кажам. Затоа што таа е 20, 24 часа посветена на тоа што го работи. Жртвата е огромна. Бенефитите кои што ги добиваме во моментов се навистина мали и минорни. Ја ќе ги замолам сите надлежни институции во оваа држава кои што ни помагаат, значи онолку колку што можат во рамките на постоечкиот закон за спорт. Јас ќе ги замолам да направат промени во закон за спортот, да направат промени во категоризацијата, каде што бодибилдингот и фитнесот ќе станат дел од таа категоризација, каде што овие надпреварувачи кои што се светска класа надпреварувачи ќе можат слободно да бидат носители на стипендии и на сите оние признанија кои што ги носат одредени спортови. А Мери, комуницираш сигурно со конкурентите, со надпреварувачите, со колегите, колешките. Да. Каква е нивната состојба? Како се тие поддржани во своите држави? Каков е таму односот кон бодибилдерите и фитнес надпреварувачите? Како се гледа на нив и како им се помага? Нема никаква споредба со нашава држава, реално. Сите гледаат барем у категорија да победат, за да добијат стипендија, поддршка, пензија и земат огромна сума на пари, на поддршка. И не се стресуваат дали на следното закмичење ќе имаат услови да одат или нема, пошто знаат дека одат, се има платено, фокусот им е само да се спремат. А психички, тоа е најбитно да бидеме ние психички стабилни, спремни, пошто реално сега малку да се изнервираш нешто, одма телото врзува вода, можеме да направиме проблеми со формата, а да мислам јас, еве, како сега две недели имаме до светското првенство, уште бараме финанси за да одиме и не се знае дали ќе одиме, дали ќе имаме финанси за да ги платиме трошоците. А каде од едната страна и припремите, бидејќи јас реално спортот е прескап. Треба да знам што да јадам, како да јадам здрава храна, се е тоа прескапо. Посебно сега, денешно време, како што се стандардните повисоки, цените се многу повисоки, платите се така, така, не можеме да постигнеме да си ги подмириме трошоците доволно. И немаме толку доволна поддршка за да уверено и спремни да отидеме на некој настан. Да знаеме дека се е подмирено, се е како Се тоа не знасмевка, кажам. Мора да биде незнасмевка, затоа што ние сме спортисти. Значи, мора да биде незнасмевка. Браниме буи на држава. Да не бидеме погрешно сватени. Значи, благодариме за поддршката која што имаме. Значи, таа е максимална, меѓутоа во рамките на политичките законски регулативи. Бараме во тој дел да бидеме барем равноправни со одреден број на спортови кои што се на некој повисоко ниво. Заслужува ли овој спорт, еве да кажеме така грубо, да вулгарно да се изразиме, секој спорт заслужува затоа што или е спорт или не е спорт? Заслужува ли овој спорт да биде високо ценет, односно ценет како што се и другите спорти? Заслужува. Претпоставувам дека фудбалот, кошарката, одбојката, ракометот се на многу повисоко ниво и така. Заслужува. Затоа што и ние, како и останатите спортисти, ја представуваме државата надвор од рамките на нашата граница. Надвор од рамките на нејзините граници. Значи, ние сме нејзини представници. Ние ги браниме боите на оваа држава и ние се враќаме назад со највисоки одличија. Значи, се враќаме назад со златни медали. Од светска, од европски првенства, од било каде. Тоа се тие светски европски. Пандан на мундијалите во фудбал, во кошака и слично. Да. Воопшто не е лесно, например, да се победат девојки кои што доаѓаат од Венецуела, од Бразил, од Кореја, од Јапан, од Франција, предодредени за... кои што се далеку по-супериорни како држави од нас, пример. Па да, сега само јас бев единствена во категорија од Балканот, сите други беа од страна од помоќни така држави. Изненадени ли се кога ќе видат дека една девојка од една точка на светот, која што не се ни забележува? Конкуренцијата многу ме цени, не само конкуренцијата, туку општо сите такмичари, кај да одиме, ете Шпанија, било кај ван од Македонија, кај да одиме, значи луѓето таа толпилина, таа енергија ми ја дават, што секој пат се поздравуват, мотивират, значи тоа страшна енергија добивам од нивна страна. Ако за оние групни спортови кои што ги кажавме, важи дека може да си дадат оддишка спортистите, поможи да излезат навечер, да имаат социјален живот, како што кажа Бобан, ти немаш. Што значи за еден бодибилдер? Колкава е посветеността на она што сака да го постигне? Колкава е посветеността кон резултатот кон кој се стреми? Како поминува, еве, да не одиме
подалеку. Како поминува еден ден твој? Можам да кажам дека кај нас посебно, бидејќи се работи за форма, еден е од потешките и построгите спортови, бидејќи мора на време да јадеш, на време да станеш, колку сати да спиеш, на колку сати да јадеш, колку конкретно ќе ти биде оброкот, на колку време. Правиме по 2-3 тренинзи на денот. Наутро по, еве, ќе кажам од план како што јас правам, 50 минути правам кардио од сабајле на празен стомак. Тоа е секоја сабајле од 4-5 часот. Што мора да станам да го завршам, тоа ми е првиот тренинг. Не, наутро нема ни сонце сега во овој период од годината. Да. Потоа имам неколку оброци, подам на тежински тренинг. Тука треба фокус скрос, нема ни здраво, нема ни поздравување, како што се вика, теретана, тоа ми е целта за да постигнам тоа што сакам, да се надминам самата себе. Ете да ги потврдиме успеси. Третиот тренинг? Третиот тренинг ми е после работа, бидејќи работам во фитнес центар Магнус. Голем поздрав и до нив, бидејќи ми се огромна поддршка во тоа што го правам и ми овозможуваат сите можни услови таму. А еден од најнапредните, ако не може би врвот на бодибилдингот во Македонија. Добро, Бобан, има ли надеж да одиме нагоре во формата, во сваќањето кон ова што го прави те, кој прави Мери, не, сите Мери е 24 години и словно можам да кажам дека следниве 6 до 8 години таа ќе биде во самиот врв на светскиот бодибилдинг. Кај не за во низијата категорија. И тоа мора да се искористи. Да се искористи за постигнување на резултати, да се искористи како промоција на спортот и за привлекување на други млади девојки кои што ќе почнат да следат низините стапки. Оние кои што сакаат да видат Мери не мора да идат на светско. Е, се во сабота може да дојат во Јане Сандански, кај што организираме Диамантски куп Скопје, го организираме од 2018-та, надпревар кој што се наоѓа на календарот на Светската Федерација, високо рангиран, надпревар на кај што ќе дојат 14, во моментот се најавени 14 држави од Европа, ќе има некој околу 100 надпреварувачи, ќе видат Мери на сцена. Тоа беше и следното прашање кое што се наметнува само по себе. Успесите на Мери ќе донесат настани во Македонија, ќе донесат спонзори, ќе донесат сериозни компании. Би требало да биде така. Дали е тоа правецот во кој треба да се движиме и правецот во кој треба да размислуваме, па на тој начин да се потикнат и останат и надпреварувачки и надпреварувачи да го следат пример. Ние организираме меѓународни надпревари од 2018-та. Како што кажав, тоа е и тоа се напревари кои што се на календарот на Светската Федерација. Значи, прифатени се, стојат на календарот и се високо рангирани. Во Македонија има потенцијал, значи има многу девојчиња кои што во моментов, доколку се почне се работи со нив, може слободно да кажам дека ќе бидат зад нејзе. Мери, на крај, што ќе им порачаме на помладите, ако си ти многу млада, што ќе им порачаме на оние што сакаат да дојдат во овој спорт, оние што и воопшто на сите спортисти. Сепак овие резултати, овие успеси ни даваат за право да те прашаме што би порачала на оние кои што сакаат да го следат твојот пример. Барам на тој дел јас што ги познавам девојкиве, што ги мотивирам, мада сите ги мотивирам тука Македонија, барам што ги јас познавам, но и пошироко од ван Македонија, така да се што ви е замислено може да се оствари. Само труд, дисциплината е на прво место и нормално тука сум јас за било каква комуникација, информација, ако можам да помогнам нешто, совети да дадам, колку можам тука сум, ќе помогнам, ќе ги мотивирам сите како и до сега што ги мотивирам. Битно е да имат дисциплина и ќе постигнат сето тоа што го имат замислено. Дисциплина и консистентност, нели? Да бидат постојани. Мери, Бобан, ви благодариме што утро бевте гости во Македонија. Утро, Боби, да финишираме. Само за крај, оно кое што оваа година ќе оправиме на Диамантскиот куп во Скопје е регистрација на преборувачите кој што ќе се одвива во живо. Од 3 до 6 часот во Трговски центар из Гейтс Мол. Значи, тоа е нешто кое што сега не се случило на Балканот. Кај што едноставно во живо, во јавност ќе биде регистрација на сите тие надпреварувачи, кај што ќе се измерат, кај што ќе се регистрираат и кај што веќе утре ден така може да настапат на сцена. Ви посакуваме успешен настап, ви посакуваме да го најдете ресурсот, да ги најдете ресурсите, да успеете да отидете на светско, да се вратите со уште едно злато. Благодарам.